дискриминација на улица, довикувања. Мене ми се случило неколку пати физичка пресметка пред да видам со Кристина. Пола време мислиш дека ќе имаш проблеми, нема никаков. Другата половина мислиш дека све е ок и искача проблемот нигде. Работа, слобода, душевен мир. Тие се две главни компоненти. Али да, не би сакал на улица да ме викат педер, да ме вреят, не дай Боже да ме каменуваат или тепат. Затоа што уште не е изградена таа слобода. Проблемите на ЛГБТ луѓето во Република Северна Македонија се поврзани со пристапот на правда, со пристапот на права, на човекови права на ЛГБТ луѓето, посебно во делот на дискриминацијата во образованието, во заседната заштита, во социјалната заштита, како и говорот на омраза за врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет и злосорството од омраза за врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет. Исто така транс луѓето имаат пречки, правни пречки во правната промена на родот. Ајмо Прај може да почне. Барем тоа, она вообичаено одење по улица, као не значи дека како јас сум, нели, по момчешка облека, дека јас сум нешто друго и јас сум човек како сите. Тоа искрено, барем као вака основа за старт, тоа.